Приведени 28 возачи за само еден ден во државата. 25 оти возеле без дозвола, а другите тројца за брзо возење. Како што информираат од Министерството за внатрешни работи, има и возачи од Делчево, Кочани и Свети Николе. Соопштуваат дека од вкупниот број приведени, 25 лица управувале возило без возачка дозвола, односно осум лица, од кои по едно од Свети Николе, Делчево и Кочани. Иако имале активна забрана за управување патничко возило, затекнати се и лица како управуваат возило со брзина поголема од дозволената. По целосно документирање на случаите, од Министерството за внатрешни работи велат дека ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави. Оттаму упатуваат апел до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не управуваат возило без положен возачки испит или доколку имаат изречена мерка за забрана за управување или доколку се под дејство на алкохол, и сите заеднички да допринесат за побезбеден сообраќај.